Основната цел на проектот беше да се зголеми учеството на граѓанските организации преку националната и регионалната соработка во однос на адаптацијата кон климатските промени. Со цел да се постигнат очекуваните резултати, едно од активностите и изработка нови извештаи беше да се идентификуваат главните предизвици и реални во климатските промени на национално ниво. Влијанието на климатските промени представува значење социјална, еколошка, економска закана за европската и глобалната заедница. Зачестените екстремни временски настани, дождови, поплави, топлотни бранови суши, намалени снежни наноси, зголемување на температурите и нивото на морето се повеќе влијат на екзистенцијата, производството на храна, енергија, инфраструктура, екосистемите и општеството како целина. Од конференцијата во Дурбан, председателот на Црвениот крст и Црвената полумесечина господин Бекле Глета изјави: неможноста да постигнеме заеднички договор за натамошно намалување на штетните емисии на гасови представува наш заеднички неуспех и ги става најранливите луѓе во светот во уште поголем ризик. Неможноста да постигнеме заемно решение не е неочекувано, но сепак е екстремно алармантно. Уништувачките последици од глобалното затоплување кон луѓето и заедниците се веќе лесно видливи. И неприфатливо е да не можеме заеднички да се договараме кога се во прашање толку животи, рече председателот на Црвениот крст и Црвената полумесечина господин Бекле Гел.